Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ете ме, канал 77, Ноќен експрес со Столен Алнов, Зоран Гега Маджарски и младиќа Петица Рачини. Вечерва имаме интересна тема. Кога не снимаме интересна? Секоја вечер имаме. Секоја тема е интересна, ако знаеш интересна. Секој понеделник и среда од 21 часот, па натаму гости. А гостите вечерва се, ете интересни, од помладиот ќе почнам, Тишо Попој, политиколог. Доаѓате од Институтот за демократија. Поводот да ви повикаме во студијата, та платформа за борба против корупција, која ще предлади МЦМС, Македонскиот Центр за меѓународна соработка. И таа платформа постојано правите истражувања токму за корупцијата. Вие сте од Институтот за демократија. Институтот за демократија, основоположник е актуален председател Ѓорги Иванов. Еден од оригиналните. Вие сте деца на Ѓорги Иванов, така може да се каже. Седата. Председателот Иванов во интервју за слободата на новинарството, а и за корупцијата, веле што е само перцепција, тоа не е вистина. Дали вашите истражувања го покажуваат тоа? Овој систем за следење на корупција, кој што е последното нешто што излезе од програмата за борба против корупција на ЈС. Затоа сакаш да кажеш дека постојано зборуваме дека не се слободни медиумите и перцепцијата е дека не се слободни. Да, тук постојано зборуваме дека има корупција и перцепцијата е дека има корупција. А ја нема, така? Најраспространети истражувања се за перцепција, меѓутоа ова истражување не истражува само перцепција, истражува искуство со корупција. Значи без разлика што доаѓаш од Институтот за демократија, можеш да кажеш дека во Македонија има голема корупција. Да, може да се каже дека има прилично расширена корупција. Секој трети граѓанин на Република Македонија, статистички кажано, имал некакво искуство со корупција во 2015 година. Секој Миша, трети. Едно прашање, бидејќи корупцијата, зборувавме пред емисијата дека има поширока и потесна дефиниција. Потесната подразбира она да земеш или да дадеш нешто. Значи, без оглед дали се работи за парични средства, некаква услуга која што се враќа со некаква услуга. Што значи пошироката дефиниција на корупцијата? Пошироката дефиниција, еден теоретичар Клитгард се вика, ја има дадено, тоа е корупција како равенка има дадено. Корупција е еднакво на монопол, значи кога имате монопол да носите одлука, кога например, имате, сте лекар, имате пациент и сега вие сте тој. Единствениот што ја носи одлуката. Плюс дискреција, значи кога можете, не само вие ја носите единствените што ја носите одлуката, туку ја носите одлуката без необходно стриктно дадени процедури како во исходот врз зависност или без това. Надзор, никој не ве гледа кога вие го правите тоа што да, минус отчетност. Значи колку е голем монополот и колку е голема дискрецијата, тоа ја зголемува веројатноста за корупција и колку е помала отчетност за одлуките што ги носиме, тоа ја зголемува веројатноста за корупција. И тоа, таа дефиниција нас ни овозможува да не зборуваме за корупција само за подкупување, туку за, например, за размена на влијание. Заради тоа што не е секогаш корупција подмитување во пари, например, туку е подмитување во смисла на трговија со влијание. Сега вие ќе ми направите мене некоја голема услуга, па понатаму јас ќе донесам некаков закон кој што ќе го стави мојот бизнес во предност. Нема размена на пари, меѓутоа има корупција заради дали што ова што се случува околу изборите, на пример, ќе ве вработам, ама утре донесете ми 10 гласа. Ќе ви дадам субвенција, ама утре донесете ми 10 гласа. Тоа е демократија. Дали е тоа што вели ваше столе демократија или се работи за коруптивна практика? Тоа е корупција кога вие злоупотребувате можноста или позицијата да бидете, на пример,
ако сте раководител на некоја институција која што вработува, ако го поставите директно условот дека вие за да станете вработен, например, во некоја државна установа, треба да се зачлените во мојата партија или треба да донесете X број на гласови, тоа е корупција. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес на канал 77. Професор Догрински велеше, јас конзерва не отворам за 2000 евра, а не глава. За колку пари се отвара око е? Вас да ја прашам како офталмолог, како очни хирург. Па добро, таа метафора на Угриновски е работа со која лично не се согласува и многу мои колеги не се согласуваат. Јас затоа и го напуштив јавното здравство пред 3 години скоро. Затоа што не се согласувам со концептот дека ако не сме доволно платени, треба да зијаме мито и така натаму да се компензира тоа на тој начин. Значи, тоа апсолутно не е дозволиво. Меѓутоа, очната хирургија исто скапа како и неврохирургијата. И добрите хирурзи се ретки исти. Па ретки, номинално постојат многу хирурзи, но реално постојат малце. За жал, овој систем, оваа уравниловка која се случи со така наречените здравствени реформи последнава декада, за жал го деградира здравството и како ефект, еден од ефектите ја стимулира корупцијата. Значи, создаде многу номинални звања и академски и клинички. Значи, сега имаме доста стручњаци кои се инфлатирани, да, кои не се тоа за кое се издаваат или кое, за кое словат. И се стимулира, како што реков, у крајна линија се стимулира корупцијата со сите овие така наречени реформи. Докторе, но простете, ќе ве прекинам, корупцијата постоеше во здравството и пред овие реформи. Да, постоеше. Што е во нејзиниот корен, да речеме?
Ете, освен тоа дека кога сте редок доктор, па секој сака да дојде кај вас, да. Нормално дека гужвата е голема, па докторот може да биде ставен во позиција да си ги бира пациентите. Да. Што друго придонесува за да се развие? Во основа на корупцијата која пред ова влада или ова власт секако дека постоеше, но беше занемарлива во однос на тоа што денеска се случува. Во основа е тоа што лекарите и генерално персоналот кој работи во болниците не се адекватно материјално третирани. Односно, платите на лекарите се ниски во однос на тоа што го дават. Секако дека тоа е основен предуслов што стимулира, затоа што и лекарите се луѓе, се подложни на искушенија и нормално. Се имаше и доста случаи денес, кога тоа уште почесто да се зема мето, односно и да се бара и да се зема. Понекогаш се и понудени од самите пациенти, значи ова е реално. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Се сеќавате дека владата 2008 имаше еден проект сузбивање на корупцијата, да. Не знам точно како се викаше. Ама мислам дека тој проект воопшто не беше успешен. Јас еден период гледав на страната, на веб страната на Министерство за здравство како сега некој да пријави корупција, кога тој некој треба да ги даде своите лични податоци. Телефонски број, имејл адреса, име и презиме, јас верувам дека луѓето и на прва се откажува. Многу лекари знам што се уплашени, едноставно се држат за джеповите да не некој им стави нешто. Има и такви. На интерни клиники сум видела многу лекари, ама сум видела па и тегло стакло, сладко кога пациент им носи сладко, смокви или не знам што, како благодарност. Тоа не спаѓа во корупција, да. Меѓутоа... Која е граница на благодарност? Едно литро ракија, виски? Сите ние тоа го носиме. Сите ние носиме, дали бомбонјер или виски, како благодарност, ама нема оправдување за земање и мето. Макар што сметам дека платите им се на вистина ниски. Дали со зголемување на платите може да се... Може да се искорени. Може да се искорени и тоа треба двојно или тројно зголемување на платите. Замислете сега еден хирург, еден добар стручњак кој што оперира 8 часа. Кој е тој напор? И која е неговата сатисфакција? На вистина нема оправдање ако дрско им побара на луѓето пари кои што мора да се задолжат кај лихвари или да земаат кредит. Ама сепак треба да има некоја сатисфакција за својот труд, за својата работа. Платите се околу 40-50. Не се толку, не. Не. Основна плата, не знам, околу 30, па имаат наставни часови, па имаат мизерни дежурства. Ако се сеќавате, имаше 2010-та година едно масовно апсење на 40-тина доктори, психијатри, кардиолози, поврзани со инвалидските пензии. Да, мислам дека во тој дел се уште постои. Никој се уште не кажал каква е успешноста од таа акција и како заврши. Значи, масовно апсење на 40-тина луѓе. Сите знаеме дека во државата многу тешко се добиваат инвалидски пензии. Инвалидска пензија може да добие некој пред умирање. Зошто се кочи толку и како? Значи, во тој дел тука треба да се насочи енергијата. Второ, хирушките гранки, дефинитивно. Затоа што се чека со месеци, се чека со години. Некој сака да добие приоритет, некој сака кај одреден стручњак да се оперира. Повторно ќе кажам, не сакам да вперам со прст. Меѓутоа верувам дека ги има. Не ги оправдувам тој начин на дрско барање на парите. Има и друг начин на зимање на мито, например, ве праќа во одредена веледрогерија да си набавите, не знам, штрафови, вештачки кол, тука зимаат провизии, дефинитивно. Дефинитивно и постојано, ако отидете на клинички, јас ги знам и ги заприметувам тие што хараат, што носат од веледрогериите, што ги праќаат, па докторе, еве, доба за фамилијата ова, протежираат одредени лекови и така натаму. И еден хирург, влегувам во просторијата и во моментот размена на пари се врши сега. Јас сведок сум, се шокираше и докторот, се шокирав и јас,
пациентот него ни погледна во лице, затвори врата, значи не знам што се правело, парите ги видов, значи не сум јас таа што треба да пријавам, на вистина не знам што се случува. Непријатен беше моментот, но после неколку години тој доктор беше осуден и одлежа. А има ли случаеви, дека не добија пари, не оперира без разлика на... Има, да. Се одолговлекува, па пациентот не знае зошто се одолговлекува. Не е само, значи, долгата листа на чекање може да биде и заради тие причини. Дали на мен ќе дочи и побарале некојаш? Или знаат новинари? Да ми побараат или да ми дадат? Да ми побараат како на пациент? Да. Дефинитивно не. Не смеам. Ама сите во нашата поблиска околина имаме роднини. Македонија е мала. Да. Така да сите имаме случаи. Нели сум имала и јас во моето блиско семејство да побараат некому. Па, еве сега не сакам да нагласам која случката ќе се препознаат, ама по спомнување на моето име парите пропаднаа, така што докторот не сакаше веќе да види пациент. Па, основните услови за работа, да имаат медицински потрошен материјал, да немаат притисоци од министерството, да не се појавува министерот да ги лови, нели, ноќе на смени како херој, и платите да се зголемат, да имаат услови за работа и да се зголемат платите. Се создаде една тензија меѓу Министерството за здравство и докторите. Си создаде министерот непријатели кај докторите. Сведоци сме дека имаше и некои, така да кажам, наместени случаи. Тоа се доктори кои што беа гласни, не им одговараа на режимот и ми се чини... Еве тако беше случајот со очниот хирург Дејан Ставрич, јас присуствував на сите судења. Се обидував да бидам и новинар и психолог и да го гледам човекот кој што го пријавил случајот, кој што цело време си ја држеше раката пред себе, не дозволуваше да ниту да го погледнеме, ниту да го снимаме, ниту можеше на некого да му погледне во очи. Значи, јас, извинете, ама ако некого сум пријавила, немам причина зашто да не го гледам во очи него, и сите останати во судницата. Не знам, јас така гледам на тој случај. Значи, јавното здравство со тие неколку доктори кои што беа пријавени за мито, изгуби многу, изгуби врвни доктори, да не ги спомнувам, има уште неколку. Малку е индикативно зошто па баш тие, извинете, ама... Најактивни, најбарани, најгласни. За доктор Ставрич знаевме дека беше лидер на синдикатот. Зарем од другата страна нема доктори кои што си имаат мито. Или од актуелните директори. Докиш беше близок, значи. Да, меѓутоа и тој почна да зборува. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Доказ, еден од доказите за тоа е и мојот случај, кој така беше и дефиниран како политички монтиран случај и од страна State Department-от и од Европска Унија минатата година, во нивните годишни извештаи во мај. Друго, самото судење беше парадоксално. Значи, јас сум суден за посредување во действување на инвалидска пензија на човек кога месец дена пред тоа му е дадена инвалидска пензија. Истиот човек, јас сум го оперирал неколку месеци пред тоа. И тој беше дојден кај мене, јас веќе тогаш бев во приватна пракса, за следна операција која требаше да ја обавиме кај истиот пациент. Меѓутоа, тој од органите со кои се работувал полицијата бил злоупотребен и како награда му е дадена таа инвалидска пензија. И пазите, јас сум суден за посредување во инвалидска пензија која е претходно издадена. Да. Тоа беше смешно судење во нај... Тоа за вас важише, не се гледавте, не... После ова се сретавте некојаш, не? Не сме се сретнали. Сочувствувам со тој човек, мислам, искористен е употребен од страна на тие од кои е употребен. Не почувствувавте дека може тако нешто да ви се случи? Или... Не, чувствував. Имаше и други обиди, по груби, по суптилни, така натаму. Некој ви рекол... Наивен сте испаднали тогаш која, или не сте верували? Не, човекот едноставно дојде за лекување, дојде за операција, а тоа што го ни измонтирале, тоа е
друга два. Самото судење беше смешно во тој кривишниот суд, бастионот на корупцијата политичка, и бев осуден првично на една година затвор. После тоа условно. После тоа апелацијата го врати предметот на повторно судење со напаствие, затоа што содржеше многу нелогичности и глупости, да речам. Па на второто судење беше као копи-пейст, повторена првичната пресуда, и вториот пат апелацијата одлучи да даде условна пресуда, да ме прогласи за виновен и условно да ме осуди на две години условен. И сега? Сега се жалите на врхове, не, туку одите? Ја барате правдата во Страсбур или? Да. Да. Ја барам правдата во моментов на Страсбур, а понатаму ќе видиме и за сатисфакција. Попој, да ве прашам сега, навлеговме малку подлабоко во корупцијата во здравството, кои се други области кои што еве да речеме предничат и во перцепциите на јавноста, може би и во искуството, бидејќи рековте дека истражувањата последни се базираат не само на перцепција, туку и на конкретни искуства. Образованието може би, еве, вака, како лаици, можеме да го детектираме како потенцијално жариште. Што друго, каде друго вирее корупцијата? Пред се, само би сакал да се надоврзам на ова што го зборуваше Точи, чисто малку уште на таа тема. Еден од проблемите кога се бара од жртвите на корупција да пријават корупција, е што се предпоставува дека сите имаат еднакво знаење за тоа што е корупција, и тоа им дава можност, нели, да пријават корупција. На што ако жртвите на корупција не се свесни дека се жртви на корупција. Не се свесни дека таа услуга им следува, да, дека имаат право, да, на тоа што го барат или за тоа што платили или дале нешто друго. Да. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Кега андерграундот ќе каже ли нешто за крај? Ако земем во предвид дека веќе ви ги обработив овие анкетите, сега ги одговорите на квизот, само да кажам и тоа дека има фен интересни твитови кои што сакав да ги споделам со вас, и се радам дека нема да пробиеме многу со времето, но барем еден да прочитам. Професорот од економски шоу во Апсија ја предаде најважната лекција у кариера. Најдоходовна економска гранка во земјава се мито и корупција. И да ти умре козата, твитна вака: ајде, па ќе се раздолжиме за услугава. Македонски начин за ветување за мито и корупција. Толку, се слушаме и ни од понеделник. Аре, призи, сабота и недела. Аз поред вака се слушаме. Мачо, за крај, еден виз да ти кажа, много интересен. 20 се слушаме во недела. Опљачкале банка. Се враќа дома и носат парите. Слиф, едниот ме вика, да ги броиме пари. Не, бе, вика, кој ќе ги брои? Ке кажат на телевизија. Па, да. Ајде, до слушање.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проект Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Голов, Кира Андонов, аудиомиксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицевска, продукција Канал 77 Радиовизија, ноември 2016.